До сега, од 00 часот, до сега имаме издадено околу 500 картички. Исклучиво на српски државјани со српски таблици. Така, каква е процедурата? Ги прашувате на каде одат, ги гледате пасошите? Да, се гледаат пасошите, се прашуваат патниците до каде патуваат. Секој кој што ќе изјави дека патува за Република Грција, му се дава ваква картичка и кој го користи коридорот 10 може да искористи. Граѓаните се опоменуваат дека на друго место и по друг пат не може, не се во можност да ја користат оваа картичка. Да. Наравно, како да не. Како да не. Супер ствар. Да, хвала. Баш е лепо, супер. Да, што ќе имате бесплатно путарин. Хвала ви многу, убав помен да имате. Да, хвала. Пуно поздравја Македонија.